Македонија никогаш поблиску не била до европско. Атмосферата никако не треба да биде нарушена, иако во јавноста знаат да излезат некои информации, релација, селектор, председател, Пандев нешто чекна околу она, не го праша и од тука предизвика некои реакции. Тоа ме интересира каква е моменталната атмосфера пред еден ваков историски натпор. Каква може да биде кога играш натпора за европско првенство, а 5 години сме работеле во една перфектна атмосфера, ништо поинако освен перфектна атмосфера. Па секако дека прво како македонец сум горд на тоа што го остваривме прво за прв пат во историјата на македонскиот фудбал. Таа 2017 со учеството на завршниот турнир на европското првенство во Полска. Секако дека и сега сум исполнет до крај, затоа што голем дел од тие момци, па се да не погрешам со бројката, мислам дека меѓу 10 и 12 се во составот на репрезентација. Ќе се цитирам себе си на првиот мој работен ден што го поминав со репрезентативците. Ми реков, дечки, сега сите се подсмеваат со нас, со репрезентацијата, но ќе дојде денот кога Македонија ќе се бори за европско првенство. Доколку ви се понуди шанса да го водите тимот во сениорите, што можеби и тоа се карикираме, би прифатиле? Од оваа генерација сега што завршивме, одигра дечките едни квалификации, според мене успех раме на претходниот. Доаѓаме уште со 5-6 фудбалери како допуна на таа база што ја направи. Значи веќе точно во 5-6 се конкурентни во моментов да ја допуна таа база. Значи имаме веќе база за наредните 2-3 циклуси. Значи очекувате повик. Значи желба секако дека имам, поготово што знам дека имаме квалитет, го познавам материјал и мислам дека со дополнување на тие играчи што ги поседуваме сега, како поискусни, повозрасни, мислам дека имаме материјал и за наредните 5-6 години. Па ќе видиме што ќе ни донесе времето.